Овие собраниски клупи од страна на опозицијата комплетно се пополнети од луѓе кои се поранешни министри и функционери на владата на ДУИ и СДСМ. Ќе истакнам само дека нивните стотици амандмани на овој буџет се уште еден еклатантен доказ дека изминатите 7 години ја имавме најнеспособната влада во историјата на Република Македонија. Замислете да потрошите како влада над 30 милијарди евра пари на граѓаните во седум буџети и денес да поднесувате амандмани за изградба на улички, канализации и водоводи е повеќе од лицемерно. Сакам јасно да истакнам дека за овие нивни амандмани владата и премиерот Мицкоски обезбедија рекордни 250 милиони евра годишно и нивната реализација веќе е во рацете на градоначалникот.